Таксата за транзитен руски газ која ја воведе Бугарија е нелегална, тврди премиерот Димитар Ковачевски. Тој најави дека Македонија ќе ги искористи сите правни можности овој проблем да се реши. На денешната пресконференција во владата на Србија, која Ковачевски ја одржа заедно со својата српска колешка, одговарајќи на новинарско прашање дали можат Македонија, Србија и Унгарија заеднички да настапат кога се работи за таксата за транспорт на газот низ Бугарија, бидејќи ги погодува трите земји, премиерот вели дека се работи за нелегално воведена давачка, која пред се ја вовела Европската Унија. Сите сакаат да кажат дека тоа е такса која воведе Бугарија. Тоа е точно, но мораме да знаеме дека Бугарија е членка на Европската Унија и не може таа од утрото да биде земја членка на ЕУ, кога ќе стави вето, а попладне да не биде членка и потоа да воведе такса од 10 евра за газот кој се транспортира из Бугарија. Ова било една од темите за која Ковачевски денеска во Белград разговарал со Брнабич. Таа се согласува дека трите погодени земји треба заеднички да работат на овој проблем. На крајот на минатиот месец, Бугарија соопшти дека воведува такса од 10 евра за мегават час руски газ кој поминува низ бугарскиот гасовод, кој пак до 2030 година е закупен од руски Газпром. Земјава Лани успеа да го зголеми капацитетот на тој гасовод и да обезбеди снабдување со газ и од други извори, пред се од Азербејджан и од Соединетите Американски држави. Ковачевски вели дека истото се бара и годинава. И покри тоа што бугарската такса беше критикувана, Европската Унија ја одобри наплатата. Остра реакција за бугарската такса вчера стигна и од унгарскиот министер за надворешни работи Петер Сјарто, кој при посетата на земјава изјави дека никој нема право да ја загрозува безбедноста на другите за снабдување со енергија, оценувајќи го потекот на Бугарија како акт на непријателство. За сега нема поскапување на газот во земјава, но властите не исклучуваат дека тоа може да се случи следниот месец, кога ќе се подпишува нов договор за снабдување за компаниите во слободните зони. Поради бугарската такса, се стравува и од поскапување на струјата и парното за 20%.